Двајца инатчии. Седарот и јагледарот. Чита Александар Стадојков. Еден чоек беше си досел еден тоар седо за да го продаат на пазар, и друг еден чоек пак досел еден тоар јаглење и тој да продаат. Се здружиле по патот и се удрија на пазар да напраат еден пазарлак двата. „Прај ше да трампа да праиме, бре, чоече,“ му рекол седарот. „Со тебе? На ти го јас сеново, а ти да ми и дајш јаглењето.“ „Праам трампа, пријателе,“ му рекол јагледарот. „Ама ако придаиш озгора на јаглењето уште 4 гроши, така бидуат, а ако не даш, јуст не праам.“ „Ај ќе дам, бре, ситршана, иако се излажам,“ му рекол седарот. „Ај дома да ојме у мене, тамо да се трампиме.“ Ошле дома кај седарот и откоа се трампиле, му се молил седарот на јагледарот за до неделата наутро да дојдит и тогај 4 гроши ќе му и даел, чунки тогај не му се згодиле. Склонил јагледарот и си отишол. Во неделата уште од ноќе беше му кондисал дома му на седарот, за да му и сакат 4-те гроши, арно ама седарот немал ниет да му и даат 4-те гроши. Ти ќе го мавнал за до другата недела да му дојдел јагледарот. И така беше го лагал близу 3 месеци време. „Абре, братко,“ му рекол јагледарот на седарот еднаш, „четири рала опинци јас искидав идејќи по тие пусти 4 гроши. Треба да знаеш оти али ми и даваш сега, или од куќава твоја не се иста.“ Така рече и вистина му седна на катот од огнот, или парите му и дават, или чаре друго не бидуат. Арно ама тоа беше беља што и двата се погодиле инатчии. Издумал седарот еден марифет со жената си да умри од навала, да така да го истерат јагледарот од куќата. Легнал во другата одаја и умрел, и излегла жената му од седарот, та му рекла на јагледарот да си ојт оти мажот је умрел. „Како, како?“ ја рекол. „Умрел мажот ти? Ми ако умре, в гроб влегувам со него, ама 4-те гроши не му и оставам. Знаеш али не знаеш што инатчија сум јас? За една болва цел јорган изгорува.“ „Е, бре, брате, и ти си инаетчија, ама и мажот ми уште поинаетчија ет. Ти ќе, еве, ќе го носам в црква да преноќава, да утре пак ќе го закопувам. Да сега ти ако сакаш, седи, а ако неќиш, ој си,“ му рекла жената на јагледарот и го однесла мажа в црква. Подеа јагледарот и тој ошол в црква и легнал под ќиурот и од седарот, за дури да се раздеди и да го закопаат и него со седарот, чунки 4-те гроши не му и даал. За пакос да се јави работа. Ноќта дошле двајца Араби со една торба пари в црква, за да се засолдат од потерата, да после ќе си излезат. Го видел еднио Арабија умрениот во ќуро и изваил ножот да мавни и да му ја пресечи главата, за да се учи да умрет да сечи, да коа ќе му паднело жив, да нема страв да го сечит. Едно кренал рака да мавнит и рипнал седарот од ќиурот. Арабиите сторија оти се свапири и од страв избегаа и торбата со пари ја остаија. Ја грабнаа двата торбата, седарот и јагледарот, и си и делија парите. Тргнаа да си одат по дома, јагледарот го ватил за пазуи седарот и со лутина му и посакал 4-те гроши што имал. „Мора ја крши се глава оттука, бре,“ му рекол седарот, „али малку пари доби со себе по мој.“ „Мора или ми дааш 4-те гроши или нема да те пуштам одовде,“ му рекол јагледарот. Од скарувачката што се скараа, се набраа луѓе, та сите разбраа за парите што си их делиле, и разбрал стопанот од парите и дошол та му и зел, и тие останаа бели во очите. Господ знаит, може уште да се караат за 4-те гроши тие двајци инаетчии. Тој инати в гази мати. Инато вади очи, од грчки.